civilmedia.mk. Slobodno, nezavisno, otvoreno. Да, јас сум председател на работната група за изработка на измени на изборниот, мислам, измени. Рековме ќе премениле целосно нов изборен закон, но како што и тогаш во декември реков, за овој изборен циклус, значи за овие локални избори нема да се стасе со целосно нов изборен закон. Значи, јас сум председател на работната група, но својата работа ја сваќам пред се како координатор, да кажам, на целиот тој процес, бидејќи, знаете, има многу учесници во целиот процес, и тоа како од државни институции, невладен сектор, меѓународни организации, заинтересирани страни и така натаму, прилично комплексна работна група и прилично комплексен процес, бидејќи, знаете, обсе, како што каже професорка Дадесковска, на која што немам ли намера да и бидејќи се цепашам да кажа што се ние треба всушност сега во моментот да направиме. Прилично сложен процес, бидејќи има многу предлози, многу барања, многу визии од страна на институции, на невладиниот сектор, на новинари, на меѓународниот фактор и така натаму. А од друга страна имаме, да кажам, политика, која што, без оглед на тоа што ние сите ќе го сработиме и ќе се договориме, на крајот доаѓа пред политичкиот фактор и треба да се усвои или определено законско решение. Кога другите закони, тој процес е поедноставен, бидејќи нели не како работна група нешто работиме, па го доставуваме до владата, па потоа и до собрание, и тамо се гледа политиката, овдека е малку поинако. Бидејќи политиката ни е инволвирана во целиот процес, уште при подготовка на законското решение, бидејќи работната група има и представници од политичките партии, кои што делумно учествуваат во овој процес, некој само за сега слушаат и што го предпоставам го чувствуваат филингот на институции, на невладениот сектор. Процесот ни е, како да кажам, заглавен. Бидејќи ние со работа, како работна група, завршивме некаде, мислам, 22 март. Се одржа 4 работни средби, со тоа што едната работна средба траеше скоро цел месец. И на секој 5-6 дена се гледавме работната група, каде што имаше определени предлози, бидејќи законот, законскиот текст, всушност го работат експертите, професорката Дисковска е дел од експертскиот тим, кој што има задача, значи, да ги согледаат нели сите препораки на ОПСЕ и ОДИР, кои што беа дадени последниот извештај, и да искочат со предлози. При тоа секоја од институциите, зборувам како страна на државните органи, на институции, на неволен сектор и така, че било кој учесник имаше право да даде своје видување на оние препораки на ОПСЕ во правец да ми даде некаков предлог на тоа што мисли дека ќе се надмине одреден проблем, кој што со години нели се провлекуваат низ извештаите. Па сите тие предлози беа ставени буквално пред целата работна група и секој имаше право да го коментира, да даде своје видување и така натаму. И прилично се потрошивме, можам да кажам. Дадовме, мислам, си дадоа сите нели своји предлози, своји коментари, дури новинарите и непосредно беа вклучени преку ММА, мислам дека Македонска медиумска агенција, така нешто тоа, значи тоа се електронските медиуми кои што постојат во држава и дадоа своје видување, кое што создаде така прилично една бурна реакција во работната група. И од март наваму експертите требаше да подготват текст кој што ќе ги содржи сите оние забелешки, препораки, предлози и така натаму од институциите. И јас како председател на работната група до ден денешен јас немам видено текст. Предпоставам дека веќе политиката си го прави своето и дека веќе почнуваат некакви дискусии на одредено друго ниво. Значи јас како председател на работна група немам видено текст кој што би можеле ние да го процесуираме во влада. Значи далеко сме се уште од тоа. Освен ако не е одлучено и оваа измена да оди на некој друг начин. Бидејќи знаете дека во април, ако не се лажам, почетокот на април,
се случи една измена на изборниот законник надвор од целиот овој процес, тоа политички договор, и на предлог на пратеничка група беа усвоени измените кои што се однесуваа на отисокот од прство, процесот на гласање. Така да јас не би можела да ви кажам, да наистина не знам која е политичката одлука, дали ќе се оди преку Министерство за правда, значи на регуларен пат, или повторно ќе се оди на некој друг начин. Ова го зборувам пред се, бидејќи како што рековте самите, денеска е 12 мај, а во сите агенди крајен рок беше мај да се усвои, ако не се лажам, законот, избора, односно измените на изборниот законник, така да што и да ви кажам, можам да сгрешам. Но како и да, мислам дека работната група, како што најави професорката Десковска, ќе продолжи со работа, јас искрено се надевам, бидејќи сите сме свесни дека изборен закон и ваков како што е, беќе навистина неупотребив, многу тежок за следење на било кој од учесниците во изборниот процес. Да не кажам колку е тоа тешко за обичните граѓани кои што сакаат да имаат представа што, што ги очекува и што права ќе имаат, и ги очекуваме да поднесуваат приговори, така натаму е многу, многу тешко за доследење. Така да оваа работна група, јас колку што знам, ќе продолжи со работи понатаму и следната година, или 2023, не знам која година, но се очекува да се оди со целосно нов изборен закон. Бидејќи овој закон сега има 36, мислам. Ова е 36 обид за измени. Значи 35 усвоени и една во најава 36 измена. civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.